Овде сум во тешко време за европскиот континент и за вашата земја поради соочувањето со маса на бегалски бранови. Ова е криза која бара европски одговор. Имаме подготвено хуманитарен пакет и разговараме со властите за тоа што им е потребно за што полесно и похумано справување со бегалците. Го почна своето прво обраќање пред Националниот совет за евроинтеграција, еврокомесарот за соседска политика и преговори за проширување Јоханес Хан, најавувајќи за утре посета на Гевгелија. Сепак, рече Хан, главна цел поради која сум овде е вашето пристапување кон Европската Унија. Политичкиот договор и обврските од него е стратешки чекор во интеграцијата кон Европската Унија и НАТО. И ова не е само работа на владата, туку и на опозицијата и на граѓанскиот сектор. И во тој правец, високиот пристапен диалог е клучен за реформите, од кои, вели Хан, признавам дека повеќето се имплементирани, но и натаму остануваат прилично амбициозни и политички тешки реформи, но реформи кои ќе ги донесат вистинските промени. Хан го поздрави законот и изборот на специјалната обвинителка за која рече ке ја ужива целата нивна поддршка, побара демократизација на општеството и реформи во изборниот пакет пред априлските избори, процес кој, како што рече, ке го следат одблиску. Вашите судии се добро обучени и знаат како да ја работат нивната работа. Тие треба да бидат оставени да го сторат тоа. Во овој аспект очекуваме дека новиот посебен обвинител ќе ги има ресурсите и поддршката кои ќе бидат потребни за да ја исполни тешката, но навистина важна задача за вашата држава. Ние и други исто така изразивме грижи за државните партии кои што ќе има потреба да се одделат од државата, за слобода на медиумите каде што климата во оваа држава треба да се подобри. Новинарите треба да се слободни да го работат, да работат својата работа. Е, од суштинско значење јавната служба да не биде политизирана и да не биде предмет на политички притисоци. Исто така, од голема важност го сметаме подобрувањето на управувањето со јавните финансии, што се несува на буџетот и исправните јавни набавки. Председателката на Националниот совет за евроинтеграција Лидија Димова, набројувајќи што уште треба да завршат по предстојниот период, нагласи дека е време Македонија да добие препорака за старт на преговорите со Европската Унија. Прво и основно мора да добиеме препорака со извештајот. Очекуваме дека ќе добиеме препораката. Се надевам дека Грција ќе свати и ќе дозволи дека сега е време пристапните преговори да почнат. Не само препорака, туку и конкретен датум за старт на пристапните преговори со Европската Унија побара подпредседателот на Националниот совет за евроинтеграција Илија Димовски. Информирајќи пак дека само минатиот петок во земјава влегле над 11.000 бегалци, го пренесе страхувањето што доколку на север од нас земјите ги затворат границите, па наместо европски бегалската голгота да не се претвори во локален проблем. Она што во последните десетина дена се случува на нашите граници почнува да завзема размери за кои што нашите бирачи имаат право да се чувствуваат загрижани. Дозволете ми да ви кажам податок дека само во петокот во Република Македонија имаат влезено 11.439 мигранти. Се додека транзитот на тие мигранти функционира, Република Македонија ќе вложува многу средства и многу енергија сето тоа да изгледа хумано и да е во согласно со сите меѓународни процедури. Она што ги плаши граѓаните на Република Македонија е затварањето на границите на државите кои што се наоѓаат северно од нас. Се надеваме дека Европската Унија ќе најде капацитет на глобален начин да го решава овој проблем, за да не стане овој проблем локален проблем на неколку најслаби држави на европскиот континент. Вице-премиерот за евроинтеграција Фатмир Бесими говореше за придобивките од тоа што по 2,5 години продолжува со работа високиот пристапен диалог, така наречен хлад, и за стратегијата на владата за продолжување со ЕУ реформите.